Драги наши другарчини, исти како нас, во ништо поразлични. Сите ние се разликуваме по нешто, така ли? Да. На некој косата му е црна, на некој косата му е бела, на некој прстите му се долги, на девојчињата излакирани, на некој кратки. Диме. Ама сите имаме едно исто и заедничко. Тоа е нашето срце. Ако по се друго се разликуваме, по бојата на кожата, како што реков, по косата, по висината, по облеката, ние сите имаме срце исто, заедничко, кое што чука и поради кое живее. Вчера беше вашиот ден, ама бидејќи детската градинка Весели цветови смета дека само трети не е ваш ден и другите денови се ваши, денеска одлучивме да ве поканиме да присуствувате на една интересна куклена представа. Се надевам дека ќе ви биде убаво, дека ќе другаруваме, а потоа ќе имаме и една мала лотарија и ќе се наградуваме. Договорено? Ќе слушаме внимателно, за потоа горе кога ќе си отидете да раскажувате и да кажувате што сте слушнале. Се договоривме? Дечињата од детската градинка ве сакаат многу и секогаш сте добредојдени да ни бидете гости. Ви благодарам. Добар ден, дечиња. Добар ден. Кога падна првиот снег и ја покри шумата со бела, мека покривка, шумските животни се застолнија во своите кутички и вредно се зафатија со подготвување на зимската облека. Мајката Ежица го викна својот син, малиот Ешко. Ежен се, малечок мој, дојди да го пробаш твоето ново капутче. Ебе ме, доаѓа, мамо. Старото капуче ми е мало. Толку би сакал да го пробам новото. Ајде, мило мое синче, многу се намачив додека да го сошија. Не гледам веќе добро. А сега сврти се да видам како ти стои капутчето. Леле, мамо, ти пак си сошила бодникаво капуче. Исто е како старото. Не го сакам, нема да го носам. Ама сине, сите ежиме имаат такви капутчиња? Да, има. Само јас не сакам тако. Сакам по-убаво, по-меко. Зошто не ми сошиеш капуче за домечето? Синко, како можеш такво нешто да кажеш? Па јас сум еш и верувај ми дека не умеам да сошијам поинако капуче. Не умеш, а? Што ме така? Ништо, мамо. Јас сега си одам. Може би ќе си најдам друга мајка, па таа ќе ми сошие ново капуче. Почекај, сине, ама зошто ми се лудиш? Никој на светот нема две мајки. Не умеш, а? Догетување. Многу се намачи. Затоа ќе си одам. Ешко, врати се, мило мое еженце. Не умеш. Ешко, слушаш ли? Немој да плачеш. Те мола, не плачи поради едно капуче. Зајко, лесно ти е тебе да зборуваш така. Твоето капуче е убаво и меко, а види го мое. Ајде, зајко, помогни
е много убав. Сите ежиња имаат такви капучиња. Но јас сакам да имам такво капуче во твоето. Те молам, зајко, направи ми и мене такво капуче. Не може, Ешко, многу брза. Морам да одам. Довидување, Ешко. Ти плачеш? Ох, утрото јас. А сега, што да правам? Ешко, чекај малку. Ти знаеш дека сите ежови имаат такви капучиња? Немој да плачеш. Знам, но јас сакам да имам такво капуче не полюбаво, како твоето. Те молам, веричке, ќе можеш ли да ми сошиеш капучите во твоето? Ама Ешко, знаеш, јас си оставив дома малички верберички, па прво ќе морам нив да им обезбедам храна, а освен тоа, многу ми се брза. Довидување, Ешко. Никој не сака на малиот тешко да му помогне. Па тогаш ќе плачам и само ќе плачам. Ешко! Еј, Ешко! Нема ли да ме изедеш ти ако поминам покрај тебе? Ама нема да ти изедам, внучо, не плаши се. Знаеш, јас дури не сум ни гладен. Така ли? А како тоа? Како тоа? Тогаш што ти е, Ешко, тебе? Ништо не ме, само јас сум многу сум кажен. Сите имате убави капучиња. Јас брзо и подликаво. Па, тоа не е толку страшно. Сите ежови се такви подликави и гради. Кувченце, и ветувам, дека никогаш повеќе нема да изгледа ниту едно кувче, само те молам, соши ми едно мало капуче, како твоето, те молам. Сега, Ешко, сега е зима. Ладно ми е. Ај, мама ќе ме пара. Довидување, Ешко. Довидување. капуче е убаво. Можела ли и мене да ми сошиеш едно вакво?
Јас па мислев дека има убаво капуче, најубаво капуче на светот. Сега ќе одам кај мама, ќе ја багнам и ќе ја кажам дека не и се лутам што ми направила толку убаво подникаво капуче. Довидување, дечиња!